Со голем црковно-народен собир, празникот Свети Никола Летен денес традиционално се празнуваше во Тетовското село Жилче. Голем беше бројот на верници од селото, но и од околните села и градот, кои дојдоа да запалат свечи и да се помолат на патронот на црквата за здравје и спасение. Чествувањето започна рано утрово со Света Божествена литургија. Традицијата на заедничка прослава на Свети Никола Летен во Жилче е започната од 1999 година. До тогаш верниците празникот го славеле како домашна слава. Чествувањето на празникот е повод верниците да се соберат на едно место и заеднички да прослават. Петко Христовски, член на Црковниот одбор на Црквата Свети Никола село Жилче. Па како секоја година и оваа година, празникот на нашата црква го пречекуваме многу убаво. Патронат на нашата црква. Што се спаѓа во подготовките? Па во подготовките и самите ќе погледнете, савалето во 8 саат се почина со литургија. Во 11 часот е кршене на колачот, делене на паричината, и во 11:30 е ручекот за сите гости кои што ќе дојдат на нашата прослава и на нашата црква. Па во Славскиот колач има 10 паричина, значи 10 кумови, кои што ќе бидат за наредни кумови за другата година. Која е должноста на кумовите, а која е на црковниот одбор? Должноста на кумовите е да служат во црквата, во појатата, во трпезаријата. Тоа е должноста, иначе цело село е помага за ова подготовка, за ови работи што се прави во ова наша црква. Јас сум Иловски Драшко, село Ратае, имам 75 години и новиот добар ден, наш ден, доаѓам сака година, има преку 25 години 30. Кршим леп, панаджије дигаме, тоа све, учествуваме овде, тоа ви кажем, нашиот народ е добар, самите виете како време не служи убо, но на данашен ден, имам друштво овде од Ратае, од Жилче, колеги, мој другари смо, уште се најамо, еве, сусетно со колега овде што ние, тој мој еснав е, пријатели имам овде, стано смо биле заедно, ка печари, ка деца, и не га поможе на сите младина што си имам овде, ве. Па, секоја година го подготвувам, тука сум од соседното село Раде, и ние као добри другари, пријатели, доаѓам тука, и да вас готвимо јадењето за славата. Готвиме два казана граф и два казана гулаш. И така секоја година се троши све, иде, народ има доста, то. Малиот водосвет и режење на кумскиот колач го изврши митрополитот Тетовско-Гостиварски господин Јосиф во сослужение со свештенослужители од Тетовското архиерејско наместништво. Нас обродивни одарујај и Твоје сохрањаје крестом Твоим жиделство. Најпрво да заблагодарам за поканата и за честа која што му кажавте, како и секоја година и оваа година сум обдека да прославуваме заедно на овој светол ден. Ден кој што редко во нашата црква, каде што имаме црква посветена на овој празник на светиот Николај Летен. Нека Бог по неговите молитви ни подари многу здравје и радост на вас и на вашите семејства, да имате честити кумства и благослов во текот на годината, а Свети Никола се моли за вас и за вашите семејства. За многогодишни празникот, што порадосни и повеселија се видиме до година. Честит празник. Во парчињата од погачата беа вметнати парички кои ги определија кумовите за до година. Јас сум Стефанија Джаровска, јас сум од Жилче и мене ми падна паричето на Свети Никола Лето. Што посакуваш да ти донесе оваа паричка? Па, среќа и петки во школа. Јас сум Срлија Джаровска и сум од тука.
и сакам да ми донесе здраво среќа на семејството и на фамилијата. Здраво, јас сум Мила Марчевска од село Жилче и нај ми е прв пат кога ми паѓа паричето и многу сум среќна и ми посакувам на сите здравје и среќа. Јас сум Викторија Митовска од село Жилче и за прв пат ми се паѓа паричето. Сакам да ми донесе многу среќа, љубов и здравје на сите. Како и секоја година, традиционално кумовите на прославата приредија братско-сестринска трпеза на љубовта и музичко-забавна програма.